Механизацијата на градежната фирма Стојменов денеска излезе на терен и ја доасфалтираше улицата Стамен Мано во Румското Мало. Асфалт доби крак во должина од 152 метри и широчина 5 метри. Поставени се вишњаци, тампон и денеска би требало да завршено. Значи, средствата се обезбедени од владата на Република Македонија, дел и дел од средства од буџетот на општина Кочани. Износот е милиони, околу 1.700.000 денара. 1.500.000 се од буџетот на РМ, од владата на Република Македонија преку програмата за финансирање декада на ромите, останатите средства се од општина Кочани. Со асфалтирањето на овој крак завршуваат активностите за асфалтирање на улици во Ромското Мало. Со ова завршуваме, наредна година имаме други проекти, сега спремаме, па ќе видиме што ќе биде, ќе тражиме финансиери да ги работиме и другите улици што не се асфалтирани. Што се однесува до асфалтирањето на планираните 10 улици во општината со кредит добиен од Светската банка, Илиевски ни изјави. Улицата Јанка Стојменова во населбо Ризари е спремана за асфалтирање и со разговор со изведувачите таа некаде околу 20 септември треба да се асфалтира. Моментално на Македонска 15-ти македонски разловечко востание негде пола е тампонирана и спремана исто за асфалтирање, меѓутоа ќе се чека тие уедно да се асфалтират, да се спрема и разловечко и 15-ти македонски. На Пиринска се работе на подпорни ѕидови, на Февруарски поход е отпочнено се работи атмосферска канализација и подпорни ѕидови. Завршија се подпорните ѕидови на Димитрија Лазаров улицата. Таму денеска или утре треба да се пуште да се порамне терен и да испитаме тоа тло дали ќе одговара носивоста на земјиштето и само да се дотампонира или пак ќе мора да се копа цел слој на земјата за да ставаме тампон. Мислам дека ќе се отпочне од исто атмосферска на Пиринска, дали во петок, дали во понеделник, важно тука ќе почнеме со Пиринска за отпочнеме со атмосферска канализација. Активностите за асфалтирање на улиците се очекува да бидат завршени до крајот на оваа календарска година, со што планираните 10 улици, од кои 9 во градот и една во населбата Оризари, целосно ќе бидат завршени.